Му велам добро утро и добре дојде на Кирил Ристовски од невладината Флорозон. Добро утро, Горан. Благодарам на поканата. Поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Господин Ристовски, сега пред малку разговарав, нели се сретнавте впрочем овде со доктор Митов. Разговорот го завршив со последното прашање во однос на вчерашниот извештај на Светската здравствена организација, која вели дека нивната студија покажала дека 7 милиони луѓе годишно на годишно ниво умираат од загаден воздух. Тоа е поразителна бројка и морам да се согласам со општета констатација на Светската здравствена организација. Впрочем, тоа е нотирано и во сите позначени извештаи на меѓународната научна јавност, меѓутоа и на меѓународните организации кои што се занимаваат и со човековото здравје, меѓутоа и со заштитата на животната средина. Како главен причинител за хроничните заболувања секако е неоспорна врската помеѓу лошиот квалитет на амбиенталниот воздух, нискиот квалитет на вода и секако нездравата исхрана, односно лошиот квалитет на производите добиени во рамки на земјоделскиот од загадената почва, веројатно. Да, секако. Што вие како невладин сектор, и ја користам оваа пригода да кажам дека еве ние со ваша помош на невладините од овој еколошки чадор ќе отвориме широк фронт против загадувачите и ќе се бориме за секој кубен сантиметар воздух, чист воздух и што помалку оние штетни ПМ, честички и сите други. Вие како невладина организација, кој е вашиот делокруг на работа и што правите во последно време? Мисијата на нашата организација, на самата организација е да се залага за реформи во еколошките политики, во насока на обезбедување што поквалитетен живот и поквалитетно здравје на самите граѓани. Од тука, генерално како граѓански организации, морам да кажам дека имаме ограничени можности за делување во смисла на институционален пристап и контекст. Така да, примерно, улогата на граѓанските организации е да вршат корекција на власта, односно да укажуваат на актуелните пропусти во делот на спроведувањето на актуелните политики, меѓутоа исто така да сензибилизираат јавноста во однос на одредени прашања и сознанија кои што ги добиваат од терен. Ајде, вака имаме време, ќе се позборуваме за се поред, ќе дојдеме и до она системски, што вие ги нарекувате системски слабости. Меѓутоа, за почеток вака, која според вас, како добар познавач на животната средина и сите проблеми со кои се соочуваме, е најжешката еколошка точка во Македонија во овој момент, односно најстрашното нешто од аспект на заштита на животната средина и загаденост? На областа на животната средина мора да се гледа сеопфатно, не може да се одвои ниту еден од трите еколошки медиуми, тоа е почвата, воздухот и водата, како засебен сегмент, туку треба да се гледа унисоно и практично да се пронуѓаат слабите карики во сите три области. Меѓутоа, она што е кај нас алармантно е секако управувањето со амбиенталниот воздух и управувањето со водите. Впрочем, туку имаме воспоставен веќе парцијален мониторинг на квалитетот на амбиенталниот воздух и на основа на добиените информации можеме да изградиме соодветни сознанија, односно ставови за тоа каде и како треба да постапи државата во насока на превенција од понатамошното загадување. Како што знаете, во рамки на државата, значи веќе е воспоставен национален систем за мерење на амбиенталниот воздух, меѓутоа сметаме дека тоа не е доволно и практично треба на широка дисперзија на самиот систем на ниво на можеби на населби во дадени подрачја, можеби и на ниво на домаќинства или јавни установи, со цел да се идентификуваат точно изворите на загадување и количините на испуштени гасови во атмосферата и на тој начин да се донесат соодветни мерки за медијација. Поред спомнавте амбиентален воздух и води, не сметате дека оние диви ѓубришта, кога реков диви депонии ме поправивте кога се подготвувавме за овој разговор, ми рековте не се нарекуваат диви депонии бидејќи депонија е нешто организирано, се што е фрлено така на лошо место е диво ѓубриште. Тие диви ѓубришта нели се големи загадувачи? Секако дека се тие представуваат сериозен проблем кога е во прашање загадувањето на подземните води, меѓутоа и кога збориме за деградација на земјоделското земјиште. Тоа е веќе прашање кое што може да се анализира од повеќе аспекти. Може да се гледа од социолошки аспект. Не, да не го анализираме. Кажете, кои се можните решенија? Или економски. Ние како држава уште од 2005 година преземавме обврски да го согласиме националното законодавство
со законодавството на Европската унија и на тој начин да постигнеме еден висок степен на усогласеност пред самиот влез во унијата. Можам да кажам дека во период од деценија и пол направивме значителен напредок во пишување на закони, меѓутоа она што останува позади нас е доследната имплементација. Сметам дека државата не најде доволно сила и инструменти да го спроведе законот за управување со отпад на терен, значи прво. Второ, имаме закон за јавна чистота, кој што слободно може да се каже дека ставе на акта. Еве, јавната чистота, може да ја видите позади вас. Да, јасно ми е тоа. Значи ова е веќе слика која што пейзаж од претпоставувам секоја приградска населба е ова веќе. Да. И ова не можам никако да го разберам. Значи ова потекнува од поединци кои што очигледно ова го прават заради отсуство на домашна воспитание и култура, недостаток на образование или можеби поради некаков револт. Значи не можам да го разберам ова никако и ние колку и да бидеме гласни, праксата останува ваква. Добро, рековте на хартија, според законите сме добри, солидни на секое ниво или само во смисла на управување со отпад? Дали во однос на воздухот и водата и заштитата на животната средина вкупно сме на хартија според законите добри, меѓутоа тие не се применуваат? Не се Тоа ли е применуваат. главниот проблем? Да. Главниот проблем е не се применуваат. Причините за ваквата состојба мора да се бара на неколку нивоа. Збориме примерно институционално, дали самите институции или делегираните субјекти кои што имаат ингеренција врз надзорот на животната средина имаат доволно техничко, материјални, човечки и финансиски ресурси за да го спроведат законот на дело. Проблемот е системски. Веројатно е тоа подразбирате бидејќи нема политичка волја. Мене следното прашање што ми се наметнува е кои има ингеренции најголеми во заштитата на животната средина? Општините или централната власт? Поделена одговорноста и веројатно и за тоа е проблем. Да, проблемот е секогаш кога имате поделена одговорност, тогаш имате и земање од одговорноста, да. Тоа е еднакво и земање од одговорност. Значи не се добри законите. Законите се добри, морам да кажам како од номотехнички аспект. Меѓутоа, пак ќе кажам, со децентрализацијата сметам дека се отиде предалеку и мислам дека на општините им се делегираа премногу обврски кои што самите не можат да ги исполнат. Ова поготово се однесува врз мониторингот на заштитата на животната средина на локално ниво. Затоа што вие слики што ги гледаме е на локално ниво, пред се во делови каде што општините имаат надлежности и ингеренции во превенција, санација и одржување на ваквата состојба. Добро, вие како невладин сектор сугерирате ова? Ве слушали некој? Има ли слух надлежните кога апелирате, алармирате за нешто? Апсолутно, значи нашата организација веќе има подготвено повеќе документи, предлог политики за напредување на состојбите во посебни области на животната средина, вклучувајќи го амбиенталниот воздух, управувањето со водите, управувањето со отпадот. Ние сме членови на повеќе работни групи кои што подготвуваат и тематски закони кои што се однесуваат на оваа проблематика и за жал тука нашите можности застануваат, бидејќи ние како граѓански организации немаме инструменти, ги немаме инструментите на системот за да можеме да делуваме на терен. Имате ли сознание, на пример, дека се изрекуваат оние казни? Нели имаше едно време и еколошки инспектори кои тргнаа на терен да се справат со оние и најмали загадувачи? Сега не зборам за големите загадувачи. Како да ви кажам, анализата покажа дека Државниот инспекторат за животна средина кој што постапува и во случаи кога локалната самоуправа не може да даде одговор на одредени прашања, има низок број на кривични прекршоци. За жал сите, поголемиот дел, мислам дека се 95% од поднесените представки завршуваат како прекршочни пријави. За жал тоа секогаш излегува поевтино загадувачот да го плати да продолжи со праксата претходна, отколку нели да превенира, односно да инвестира во дополнителни мерки на заштита во рамки на производствениот капацитет или нели во рамки на место каде што се генерира отпад. Добро, ние како граѓани плаќаме еколошка такса. Веројатно со колку пари располага државата, државниот буџет за заштита на животната средина? Може ли имате ли таква бројка? Всушност тука може да се процени односот на државата кон ова прашање, значи на кое ниво го става.
Ако видиме дека годишната програма за инвестиции во животната средина изнесува 98 милиони денари, тоа е некаде околу 1.560.000 евра, а паралелно по основна еколошка такса од горивата годишно се прибираат околу 50 милиони евра, гледаме еден голем диспаритет за тоа како се прибираат средствата, по кој основ, а како понатаму се трошат преку програмите за инвестиции во животната средина. Значи многу пари се собираат, малку се наменети за тоа. Точно, за жал, поголемиот дел од прибраните средства завршуваат во социјални трансфери, а немаме директни инвестиции во заштита и превенција од загадување во животната средина. Како еден илустративен пример, ќе ја земеме пречистителната станица што се гради моментално во Вардар. Тоа е едно корчливо прашање кое што веќе повеќе децени ги засега не само скопјани, туку целокупната јавност во Македонија, поготово. Станува збор за канализацијата од Скопје, веројатно. Да. Значи практично се работи на колекторскиот систем, односно пречистителната станица на потегот према Вардариште Лисиче. Цената на чинење на пречистителната станица е проценета околу 138 милиони евра. Најчесто овие пари се обезбедуваат од меѓународни трансфери, билатерални или мултилатерални договори. И пак ќе кажам, ние како држава генерираме, значи средства прибираме по основ на еколошки такси, меѓутоа тие средства многу малку од тие средства завршуваат. Што е за пречистителна станица? Не може да се изгради. Нема доволно пари. Не, значи во фаза на градба е. Значи веќе државата не заложи со, мислам, околу 120-30 милиони евра. Така да тие пари од такса можело да се ако се пренаменат поголем дел, можело да се изгради побрзо. Дефинитивно да. Добро, да одиме поред. Според вас, кој е најголем загадувач во Македонија во однос на загадувањето на воздухот? Ако може да се лоцираат и да се рангираат. Многу е тешко да се проценат вистинските извори на загадување, затоа што немаме адекватен мониторинг. Значи тоа веќе го разјаснивме. Со тоа што тешката индустрија веќе е под мониторинг на основа на директивата за интегрирано спречување и контрола на загадувањето, која што е интегрирано во самиот рамковен закон за животна средина и практично преку елаборатите, односно студиите за заштита и влијание на самите постројки во животната средина е идентификуван начинот на третман и емисиите на самите издувни гасови во рамки на технолошките и преработувачките процеси. Она што останува нејасно е во колкав обем загадува домаќинствата во приградските населби, со колкав удел индустријата или домаќинствата? Некој вели сообраќајот, некој вели индустријата, некој вели домаќинствата што се греат. Во моментов подеднакво сите, затоа што кажав, значи нас немаме релевантни податоци засновани на континуиран мониторинг на дисперзирани места со цел да се идентификуваат вистинските извори на загадување. Согласно последната студија што беше направена, Министерството за животна средина ги посочува директно домаќинствата во приградските населби, кои што поради така наречената енергетска сиромаштија мора да ги загреваат сопствените домови со несоодветно гориво. Најчесто тоа се отпадоци од гуми, мебел, несоодветно дрво и така. Кој е најеколошки? Палети веројатно би требало да биде најслаб загадувач во однос на домаќинствата. Ако гледаме од еколошки, низ еколошки очила, сонцето ни е и термалните води секако ни се најеколошкиот извор за затоплување, меѓутоа во отсуство на соодветни инвестиции во ваквите системи, тоа веќе го дискутираме. Сончеви колектори и електрани? Да, топлински помпи и така натаму, значи има повеќе системи за искористување на алтернативните извори на енергија во насока на затоплување на домовите. Тоа остануваат пелетите, гасот кој што се уште не ни е достапен и на некој начин електричната енергија. Така, имам чувство како да државата бега од прашањето кој е најголем загадувач, како да не сакаме да откриеме затоа што после не можеме да се справиме веројатно, или? Зошто нема механизми да се открие, да се лоцира, да се детектира кој е најголем загадувач? Јас ви кажав, значи треба да се инвестира во мониторинг станици, со цел да се возможи вистинска реална слика 24/7. Значи не е точно да знаеме во кој предел на градот имаме отскокнување во определен период во денот на емисиите на PM честички, штетни гасови во амбиенталниот воздух и наследствено на тоа да се констатира
конкретниот загадувач во даденото подрачје. Се додека не се воспостави тој континуиран мониторинг, ние можеме само да погаѓаме од каде ни доаѓа загадувањето. Во услови кога немаме нова пречистителна станица и добар колекторски систем и кога канализацијата веројатно најголем дел како таква се исфрла во реките. Да. Можно ли така е тоа? Така во моментов да. Во моментов градот Скопје, значи освен регионот на Ѓорче, каде што има една пречистителна станица на сливното подрачје на реката Лепенец, потечението на Вардар нема, значи Скопје во моментов ја гради. За разлика од Скопје, помалите градови веќе изгради, како Кочани, Прилеп, во Битола се гради и така натаму, да не ги набројувам. Меѓутоа Скопје е сериозен проблем затоа што сите отпадни води и од домаќинствата и од лесната индустрија завршуваат во течението на реката Вардар, што впрочем покажуваат и податоците за квалитетот на водата по течението на Велес, Градско и така натаму до Гевгелија. Можно ли во една таква ситуација кога немаме колекторски системи и пречистителни станици, кога имаме многу диви ѓубришта, веќе нема да ги велам депонии и да останат изворите, например, еве, Скопскиот извор Рашче, добар квалитетна, да имаме добра и квалитетна вода за пиење. Можно ли е таа вода да ја зачуваме чиста, здрава за употреба? Можеме да зачуваме само доколку пак ќе кажа државата се сериозно засука ракави и се справува со предизвиците од делот на заштитата на животната средина, поколку во делот на водите. Изворот Рашче веќе повеќе години е под притисок на загадувањето. Ние знаеме дека поради хидроеловиштето, збориме, и отпадните води на веќе затворената фабрика во Јагуновце, имаше стравови, реални стравови, да таа отпадна вода од производствениот процес може да понира во подземните води, преку тоа се загади изворот Рашче. Другиот аспект е регулацијата на речното корито на Вардар, кој е во високи водостои, постои секогаш опасност да се прелие Вардар во самиот извор, така да остануваат повеќе прашања кои што ќе треба во иднина и градот Скопје, меѓутоа и самата држава да се ангажира. Значи опасност демне од секој агол. Токму така. На прагот сме на новата грејна сезона, неколку пати го спомнавме амбиенталниот воздух, меѓутоа можни ли се краткорочни решенија, можно ли оваа зима, ако надлежните преземат или преземале во изминатите месеци нешто, да дишаме почист воздух? Да, мислам дека краткорочните решенија се веќе во оптек и ги користиме. Минативе години тоа е субвенционирање на така наречени клима инвертери, односно еркондишни, кои што на некој начин користат електрична енергија, меѓутоа односот на потрошена енергија према добиена е огромна, така да бенефитот е повеќе кратен. Днес да на тој начин се стимулира потрошувачка на електрична енергија, која што ние како држава се уште ја произведуваме на стар начин, односно преку термоелектрана која што користи како погонско гориво јаглен. Меѓутоа, како алтернативно решение за замена на стариот начин на загревање, тоа го зборевме ради несоодветно гориво, секако дека ќе даде. Колку време им треба на надлежните за да се преземат мерки кои еднаш за секогаш би го решиле проблемот со загадениот воздух, како по примерот на светските метрополи? Ние знаеме во историјата пред 50 на години и други големи градови, например еден Лондон имал проблем со амбиенталниот воздух, со воздух за дишење. Денес не е така. Каде сме ние на тој план и колку далеку сме од такви решенија? Нас ни треба долгорочна стратегија која што ќе биде пропратена со континуирано финансирање и инвестиции директни во превенција и заштита на животната средина. Кога велите долгорочно, колку? Што подразбира тоа? Нашите деца ќе доживеат да дишат нормален воздух секоја зима? Па возможно е доколку веднаш се зафатиме со тоа прашање да го решаваме. Значи насушно ни треба гасификација, директни инвестиции во обновливи извори, замена на стариот начин на користење на енергија, збориме добиена по пат на јаглеродна технологија. Значи нас не треба нешто што е environmentally friendly, ќе користам англискиот израз. И доколку се зафатиме, мислам дека првите позитивни впечатоци веќе ќе ги согледаме за 10 години. Значи она што најмалку 10 години. Најмалку 10 години, да. Што е со оние организирани депонии? Дали е можна во догледно време во Македонија, кога
нашите соседи веќе почнаа да прават селекција на отпад, на сметот да го селектираат. Ние на една депонија истураме се, дури и медицински отпад. Имате ли вие како невладин сектор сознание што се согорува и се истура на депониите? Па вака, не зборам за една одредена, туку за сите што се За жал во Македонија има само една организирана депонија, тоа е депонијата Дрисла. Во моментов согласно националниот план за управување со отпад се работи на изградба на регионалните депонии, тоа вкупно ќе бидат 3. И практично замислата е целокупниот отпад собран од домаќинствата да заврши на тие депонии каде што понатаму ќе се селектира и делот од тој селектиран отпад ќе се користи како суровина или ќе се едноставно ќе се најде начин за негово понатамошно третирање со цел да се оневозможи негова повторна реупотреба. За жал, пак ќе кажам, проблемот со отпадот е поврзан со децентрализацијата, значи тоа многу касно го сфатија властите, па на тој начин преидоа кон регионалниот пристап, со цел општините преку тој закон за меѓуопштинска соработка да може да воспостават некои нормални односи за клучни прашања и да се договорат околу тоа на кој начин ќе го собират и третираат. Ова што го слушам звучи поразително. Повеќе од 80 општини, 2 милиони народ, една организирана депонија, 30 години независна држава. Ако од учителски аспект ги ја погледнете работата и треба да дадете оценка од 1 до 5 на работава, на се што е направено или не е направено во сферата на животната средина, ќе добие ли земја преодна оценка? Не, ние ќе бидеме ортодоксни повторувачи, како да кажам. Да. Жално. Жално е затоа што, пак ќе кажам, нашите деца живеат во оваа земја, нашите деца го дишат тој воздух, јадат таа храна, се капат во тие води, пијат од таа вода, така да ќе треба малку посериозно и многу посилна политичка волја од носителите на функциите да биде изразена и спроведена на дело, нели, со цел да ги достигнеме сите оние декларативни заложби кои што ни се присутни и во уставот, да кажеме од првиот устав, со преку членот 43 и оној целокупен корпус на легислатива, закони, подзаконски акти кои што се однесуваат на превенцијата и заштитата на животната средина. Значи, ние се доведуваме во ситуација да гледаме утопистички на целокупниот систем на заштита на животната средина. Практично колку го зголемуваме обемот на закони, толку тој станува понеприменлив. И како го зголемуваме обемот на закони, расте и купот на смет. Точно така. И тоа, пак ќе кажам на почетокот, ме прекинавте, треба се гледа од социолошки, политолошки и од економски аспект тој проблем. Затоа што тоа е дефинитивно проблем. И треба таму да се бараат одговорите. Зошто ние за 30 години не можеме да се договориме каде треба да се фрли отпадот? Дали треба во канта или треба на кеот на Вардар? Тоа кажува многу. Многу кажува, да. Прво и за културата, за образованието, меѓутоа има и други фактори кои што практично се детерминанти во ваквото однесување на поединецот. Значи, да завршиме како што почнавме, ако се справиме со короната и ако и кажеме збогум еден ден, ќе се угушиме у чат и ќе се затрпаме со смет и со ѓубре. Не ни е перспектива за волја на вистината, самата корона, оној првиот бран кога беше глобалното затварање на економиите, ги подрасчисти работите. Всушност, виде колкав импакт од индустријата врз животната средина. Практично глобалните мерни станици покажаа на веќе нормализација на амбиенталниот воздух, речните корита почнаа да се саморегулираат, природата почна се враќа да се обновува, животинскиот свет исто така. И за жал човекот е главниот причинител за ваквите состојби и човекот ќе мора да наоѓе решение како да ја врати природата во својата првобитна положба. Господин Ристовски, ви благодарам за гостувањето во ова утринско издание во Да си кажеме на Телма. Моите колеги Марко и Ивана се настапливи да продолжат, затоа морам да ви кажам благодарам и да го завршуваме разговор. Благодарам на поканата, остануваме отворени за соработка на било кој поле.